Пред три седмици започна изградбата на локалниот пат кој води до селото Долани на делницата кај градските гробишта и Новакова чешма. Се стартуваше и со асфалтирањето на овој дел. Денес сме сведоци на асфалтирање на овој пат. Согласно динамиката дадена, динамичниот план даден од изведувачот Коле Транс Инженеринг, овој пат треба да биде комплетно завршен и пуштен во функција до крајот на месец август. Веќе втор ден се асфалтира и во денешниот ден ќе бидат завршени активности околу асфалтирање, потоа остануваат активности околу средување, оние финеси на патот, банкини, одводнување на патот. Инаку проектот е грант од ИПА фондовите, имплементиран преку Министерството за финансии. Граѓаните кои живеат во овој дел задоволни затоа што веќе нема да газат по кал. Кал имаше и не се одеше, се дупки беше, сега нема. Нема се, сега е направено како што треба. Еден голем дар, подарок за нашите деца, за нас, за добро да одиме, за благодет, за добро. Се е убаво направено, се е убаво. Целокупниот проект вреди над 7 милиони денари. Вкупната вредност на проектот е, грантот е 120.000 евра, а проектот по завршената тендерска набавка е со вредност од 7 милиона и 190.000 денари. Должината на патот што треба да се асфалтира е 1200 метри.